Пријатели, добар ден и добре дојдовте во денешната епизода. Моето име е Јосиф Дамјанов и денеска ќе одговарам на прашања, ако не се лажам цела недела ќе одговараме на прашања и за сите оние кои што можеби имате прашања и кои што сакате да одговарам на теми кои што вас ве мачат, ве засегнуваат и сакате да ги најдете одговорите. Најдобро е можеби тоа и каналот и медиумот на кој што најмногу се одвива таа комуникација е Инстаграм. Слободно комуницирајте ме, можете и на Facebook во приватна порака користење на хаштагот #Јосиф и како и да е, значи тоа што го има направено е еден наш пријател, мој пријател од Инстаграм и постави многу добро прашање кое што е доста актуелно во овој период, а се работи за загадувањето, али ајде прво ќе го погледнеме па ќе се вратиме назад за да ви дадам одговори моје мислење. Агрон, фала ти за прашањето и како храна која што би можела да те заштити од загадувањето, не сум сигурен дали можам да ти кажам, не знам, 5 продукти кои што ќе направат дополнителен позитивен ефект и ќе направат можеби ефект да го нулираат загадувањето, но од логиката дека загадувањето и PM10 частичките и PM2,5 частичките за кои што имаме зборувано во една од претходните епизоди, ако не се лажам, пред месец дена од прилика, најмногу на удар се респираторниот систем и кардиоваскуларниот систем. И ако мене ме прашува што можеби најдобро ќе делува за да си помогнеме да им дадеме поддршка на тие два системи, јас би рекол под број 1 антиоксиданси, затоа што загадениот воздух дополнително придонесува за количината на слободни радикали кои што во нашето тело имаме и затоа антиоксидансите треба да ги имате во огромни количини за да ги стабилизираат тие слободни радикали. За антиоксиданси исто така имам зборувано, но оние плодови кои што содржат најмногу антиоксиданси ви се малите бобичести плодови како боровинки, малини, аронија и така натаму, значи слободно тоа можеш и да го прогуглаш. Второ нешто што исто така би го дал како можност за поддршка на кардиоваскуларниот систем се што повеќе свежи зелени растенија, не знам како да се изразам на македонски, но во принцип што повеќе да јадеш салати кои што содржат блитва, спанак, келј, целер и тоа да бидат свежи, да не бидат приготвени или направени во смути, затоа што кога ги јадеме свежи, при жвакањето се овозможува да кога ќе дојдат во нашиот дигестивен систем, се ослободи дополнително азот моноксид, кој што е исклучително важно за да се овозможува нормален проток на крв во кардиоваскуларниот систем. Така да јас би ти ги кажал овие две работи како клучни кои што би требало да ги имаш во исхраната. Тоа не значи дека треба да ги јадам овие работи и дека остатокот од исхраната не треба да превземам нешто, не, се работи за начин на живот, комплетно избалансирана исхрана која што би требало да ја практикуваш доживотно, но во овие периоди кога можеби си изложен повеќе на загаденост, дади акцент на овие две работи и се разбира, гледај што повеќе да бидеш физички активен, можеби во природа каде што воздухот не е толку загаден, пробај планинарење, барем еднаш неделно ќе направи разлика и многу ќе му даде освежување на твојот систем, односно на твоето тело. Не знам колку ти одговорив на прашањето, но како и да е, тоа е она што е моја логика и што јас го знам. Доколку некој од вас има дополнително нешто да се надоврзи, да надодаде на оваа тема, слободно нека го направи тоа во коментари. И фала ти уште еднаш за прашањето и нормално ве охрабрувам сите да имаме интеракции, да комуницираме и да ја зголемуваме содржината во овие епизоди. Тука се одјавувам, ви посакувам здрави животни навики и убав ден. Чао, чао.